на Македонското патриотско здружение Тодор Александров денеска се собравме да му дадеме достојна почит на македонската хероина Мара Бунева, македонската која понесена од својот револуционерен патриотски дух, реши по пат на саможртва да му служи на македонското ослободително дело, за македонската кауза и за слободата на поробениот македонски народ. Таа го ликвидирала озлогласениот српски тиранин и претставник на српската власт, на Велимир Прелич, на 13 јануари 1928 година, кој бил и пунктов началник, и воено-полициски началник, и јавен обвинител на градот Скопје. Во овој период, по налог на Велимир Прелич, се вршеле големи злосторства, терор, репресија врз македонскиот народ и засилена асимилација во сите три делови на Македонија, под српска власт во Вардарска Македонија, во Егејска Македонија и во Пиринска Македонија. Ако добро ја препрочитаме македонската историографија од стариот комунистички систем и режим, ќе забележиме дека во неа за контроверзни, за негативни, во негативна конотација оцрнети беа сите македонски револуционери, кои што вооружено после Букурешкиот мировен договор 1913 година востанаа и се бореа против новите окупаторски власти во Вардарска Македонија против српскиот режим, во Егејска Македонија против грчката власт и во Пиринска Македонија против бугарската. Сите македонски револуционери кои вооружено со пушка востанаа против новата окупација после 1913 година под паролата за независна Македонија како единствена парола на ВМРО, беа од комунистичката власт прикажувани во негативна конотација, со што му се направи една голема услуга на соседните пропаганди. Конкретно за ликот и делото на Мара Бунева, Мара Бунева е македонка, родена во Тетово, потекнува добро ситуирана староградска фамилија, која што активно му служи на македонското револуционерно ослободително дело и ВМРО како носител во борбата за независна Македонија. Таа е сестра на Борис Бунев, еден од најистакнатите претставници на ВМРО, кој што ќе ја води борбата за независна Македонија после Балканските војни, после Букурешкиот мировен договор. Мара Бунева е една од главните причини за атентатот врз озлогласениот српски воено-полициски началник Велимир Прелич. Го извршила атентатот пред се, бидејќи по налог на Велимир Прелич била вршена голема репресија, асимилација врз македонскиот народ во Вардарска Македонија, а една од главните причини за атентатот е и судскиот процес кој што бил извршен врз членовите на Македонската младинска тајна револуционерна организација, кој што била спроведена голема акција за апсење на македонските студенти на ММТРО, организација која што ќе биде поддржувана и во соработка со ВМРО, во кој што ќе членуваат македонските, кои што ќе членуваат млади македонски патриоти, студенти, кои што ќе претставуваат цутот на младата македонска интелигенција и ќе студираат во највисоките високообразовни установи на европските метрополи. Атентатот Мара Бунева го извршила на 13 јануари 1928 година во близина на Камениот мост, кога со три куршуми по пат на саможртва решила да го застрела озлогласениот Србин Велимир Прелич. И по атентатот таа испукала еден куршум во сопствените гради и паднала во водите на реката Вардар. Таа преживеала оздобените рани, починала дури наредниот ден во скопската болница и според претставници на македонската емиграција, во последните мигови од својот живот Мара Бунева извикнала дека умирам за својата татковина и гинам за својата татковина Македонија, во која што се доследно се бори. Со својот лик и дело посветена на македонската кауза, Мара Бунева му служи лојално и доследно на ВМРО. Како нејзин член, таа доследно ги спровела идеите на организацијата и му служила доследно на статутот и уставот на ВМРО, бидејќи секој член кој што се покрстувал во редовите на ВМРО бил доследен, требало да му служи доследно на македонското ослободително дело, дека ќе ги спроведува доверените тајни организацијата, ако ги предаде, да биде казнет. Мара Бунева била македонски фанатик, таа била горда македонка која што му служила доследно на македонското ослободително дело и со својата пожртвувана борба треба да влезе во мачениците на македонци, македонски патриоти и фанатици кои што му служеа на македонската кауза под паролата на ВМРО за независна Македонија и Македонија на македонците. Нека му е вечна слава. Вечна слава. Македонија! На Пеца.